на музичката сцена е нон-стоп. Неговиот музички стил и имидж е неговата музичка приказна. Доволно беше гласен да излезе на улиците на Скопје и да каже нема правда, нема мир, а од вчера и официјално на YouTube каналот реши, ќе ми простите на изразот, да не се курчи веќе. Бени Шекири, гостин во нашето студио. Благодарам за поканата. И ти благодарам што прифати да дојдеш. Вчера и официјално на YouTube каналот ја промовираше твојата најнова песна и видеоспот, кој што има многу интересен наслов, во режија на Чедо Поповски. Така е. Од каде идејата за таа песна и од каде идејата за тој наслов? Сходно на ситуацијата у која се наоѓаме сите, у која живееме во едно доста турбулентно време и стресно, некако искочи тоа од мене, знаеш. Пошто сите нешто се курчат, нешто. Вака сленговски кажано. Нешто се умишљаат, а боси и гладни до Бога, така да просто морав да им се обратам на луѓето, да спакувам еден текст и една песма која можеби би требало на сите вака малце да не позамисли дека пак на крајот 2 кубика земја ни следува на секој. На сите тоа го прочитав, да. Така да, она за животот што ќе го оставиш, веројатно тоа и ќе биде твоето CV за негде некаде. Али она што морав да го кажам и што цело време го застапувам како теза дека никој не е вечен. Ето успеав на некаков начин да го преточам у песма, дали е тоа добро или лошо, со тек на време, знаеш, ќе видиме, пошто нас не владее една манија овдека дека секоја нумера која што ќе се појави по дефолт треба да биде хит. И некој ќе те прашаат вашиот најнов хит, онака језаме фаќа за тоа што никој у старт не може да знае дали е тоа хит. Освен ако не си дел од некаква завера или намештаljка, па да они унапред знаат дека тоа треба да се продаде. Не знам какви тиражи. Со оглед на тоа дека живееме во Македонија, условите се тие во кои што работиме и твориме, едноставно, како ти кажам, тоа е. Нема да се курчиш. Песната многу убаво легна, мислам дека и на твојот карактер. И следејќи те вчера на твојот Facebook профил, интересно беше како ја најавуваше песната. За 48 часа ќе биде промовирана, за 2 часа ќе биде промовирана. Еве сега каде да е, драго граѓанство ќе биде промовирана. Решав да глумам американец, они се унајава нешто. Да. Сега ќе ја нападнеме Северна Кореја, сега ќе се деси ово. Тоа пробувам да го направам сосема спонтано, нормално, да изгледа пристојно, да нема нешто, Бог знае како ударање у груди, него да ја донесеш песмата благодарение на интернетот. Гледам дека се повеќе интернетот завладува со нашиот простор. Ја ставив песмата на интернет и пробував да во најава, да најава. И претходно пишев некакви статуси, пасуси. Да, мој пат им кажа, почувствувате се како да сме во некоја екстра кафана. Да, им кажа вако стои, да, замислете, пошто знаеш како порано промоциите на песма, на спот и така дале, на кој какви поп, рок и фолк диви, се правеа по скупи ресторани, со не знам каква храна, све имаше таму, само музика немаше. И сега јас пробав да го понудам обратното, а тоа е да им понудам нешто што може само да го видат, да го чујат и да ја осетат мојата порука и мојата основна, како се вика тоа, основна дејност. Тоа е да јас сум тука ради музиката, не сум ниту манекен с краја да е, ниту пак имам некаква намера се бавам со друго. Пораката да ја пренесам на начинот кој што мене ми доликува и карактерно и као популарен изведувач. Спотот го снимате со Чедо Поповски, каде се снимаше спотот? Гледам, целиот спот е една опуштена атмосфера, баш онака. По Чедо увек има некакви фикс идеи, да ги наречем. Вика ќе снимаме во Ресен, има многу добра гаража. Се работи за еден мал простор, онаков локал простор, сите го знаат во Ресен. Заваруваат ауспуси во него. И сега ако ти се дупне ауспук на кола, идеш кај кадри и он ќе ти го завари ауспукот, али тој ден отидовме да снимаме, многу лесно се договоривме со човекот, изузетно добро не прими, беше
беше супер љубезен со нас. И кога одевме натака, Чедо ми се јавува и ми вика, замисли да земал човекот и да го исчисти сервисот, да го дотера, да го среди као за снимање. Као за снимање. Викам, не дај Боже, ќе треба пак да го претумбаме. Али добро, не беше ништо четното, беше се онака аутентично, као што изгледа и ден денеска. И можевме да ставиме и разноразни аута и не знам какви девојки у скупа тоалета и тоа да се снима по не знам какви хотели, соби, базени, водопади, водоскоци. Али ето одбравме за тоа видео на работилница, за тоа што мислам дека се тоа што го напоменав не би било компатибилно со она што сакаме да го пратиме као на крајот на криштата се работи за рок-н-рол некаде каде што нешто што би требало да изгледа доста вака. Сосема нормално и неконвенционално. После оваа песна, кои се твоите следни планови? Па, знаеш како, у Македонија не можеш ништо да планираш, знаеш. Ја планирам да си купам шпорет. Знаеш, тоа е. Добро, тоа е прилично добра инвестиција. Не можеш ништо кај нас да планираш. Так. Сега ја пуштивме песна, ќе видиме како тоа ќе се одвија. Има уште неколку готови, има и уште една-две обработки готови. Некако сватив со тек на време дека што год да направиш у Македонија, една песма ја гази другата и тоа треба да го направиш многу дискретно за да се преточи една у друга, за да немаш застој, за да немаш покривање на меѓусебно на номерите. Така да ова нека тера некаде до октомври месец, после ќе издадем уште една. Здраве Боже, нова година да ја дочекаме живи и здрави, па ќе видиме. Планирам да целото тоа да го ставам на класичен носач на звук, тоа да биде CD, да биде целовечерен албум, али тоа ќе го направиме кога вака ќе почувствуваме дека е моментот тоа да се направи. Сите тие, како се викаат, детски болести во мојава работа ги прележав одамна, така да научив доста што и како. На крај све се сведе на тоа дека не треба ништо да форсираш, него работите да ги пуштиш да течат у Македонија, затоа што ние се уште сме едно несериозно поднебје каде што е изузетно ризично се бави со оваа работа, али треба да си доволно блесав да го тераш ова упорно, а ја ова го терам вака официјално 17-та година. Ќе застанам тука малку околу музиката, па повторно ќе се навратам за да ти поставам уште едно прашање. Да бидам искрена, вчера кога се подготвував за разговорот, ти го прегледав малку твојот Facebook профил и најдов на еден многу интересен твој статус кој што си го постирал во пресрет на Суперкупот кој што си играше во Скопје и велиш: овие што ќе играат утре фудбалериве заедно немаат толку заработено колку што овие нашиве имаат испокрадено. И тука ќе го наметнам на прашање за шарената револуција, нема правда, нема мир и целото твое незадоволство кое што јавно и транспарентно го кажуваш. Па ја мислам дека луѓето кои што ги следат овие работи, све што сум имал да кажам, јас сум го кажал. Не би сакал ниту да се повтарам, ниту пак нешто да објаснувам. У контекст на Суперкупот и самата фудбалска утакмица, на теренот во даден момент слушнав некоја цифра, ја не се бавам со фудбал. Имало во еден момент 6 милиарди евра. Тоа е мачи каша за сите овие наши колку успеава да изнесат од тука и да покрадат. Што е изузетно поразително за нас. Знаеш, некој ќе се насмее и ќе каже: види го будала што напишал. Управо е хаха, многу звучи смешно, али тоа е заправо е изузетно тажно што нас не погоди. И сега замисли сите тие покрадени пари да останеа во оваа земја, многу млади немаше да заминат од тука. Ние ќе бевме на едно друго ниво. Самата музика, самата сцена, самиот ентертеймент ќе беше на едно сосема нормално, пристојно ниво европско, би рекол, а не тука каде што сме вакви, какви што сме жални и бедни. Што се однесува до шарената револуција е нешто што се случи и фала Богу што се случи, за да можеме да пробаме да појдеме напред. Меѓутоа, мене шарената револуција не ми требаше да ги искажам своите ставови, затоа што константно држам до тоа да ако некој ти одземе слободата, онда ти е све џабе. И сега, у контекст на слободата, шарената револуција се ја заврши работата, како и останатите релевантни фактори кои што не доведува до оваа точка. Што ќе се случува понатаму, јас верувам и сакам да верувам
А да ти признам вака искрено и немам друг избор. Морам да верувам дека нешто ќе се смени на подобро, затоа што гледам дека луѓе имаат желба. Колку год да е ова време турбулентно, уште коцките се слагаат. Треба да се поправи една поприлично голема вака, простите ми израз, заебана канализациона цевка која што онака е пукната и сега имаме фекалии на сите страни, тоа фино треба да се почисти, да се среди, да се дотера. И се надевам дека во некој догледен период, јас баш не лицитирам со тие 100 дена на владата, знаеш, треба малце подолго време да им се остави на луѓето. Не сакам да звучам навивачки, иако точно е дека сум на таа страна по став и убедување во овој момент. Меѓутоа, стварно треба да им се остави на луѓето време за да пробаат да исчистат и да дотераат нешто. И сите оние со кои што сум и добар и близок и држиме до истата идеја дека ни треба слобода и напредок, ако почнат да брлјат, јас сум спремен комотно да се свртам за тоа што имам 48 години и немам више време за зезање, знаеш. Мислам, треба нешто да направиме со себе. Имаме мала земја, имаме квалитетна клима, имаме убава, плодна почва, имаме све што ни треба, Господ ни дал, али, нажалост, немаме ум. Тоа ќе треба малце да го искомпензираме со тек на време, па да видиме како тоа ќе се. И во тој контекст застанав зад шарената револуција, застанав. Ќе се истера они работата и без мене, не сакам да звучам тенденциозно, али ми се поклопија коцките и баш ми е драго што бев на таа страна која што се избори за слобода, за слободна мисла, за слободен говор, за малце да се растерети народот за тоа што мора да признаеш дека е многу джиберски да ме тераш секој 15 март ја да идам да пријавувам данок, а ти веќе го имаш во системот и гледаш дека сум го платил данокот. Сега тие хитлеровски и гебелсовски фори, знаеш, ми идат на немам стомак за тоа. Имам чувство дека те бойкотираа медиумите кои Апсолутно, што тогаш беа, нели, со тогашната власт. И дали сметаш дека вас музичарите ве поделија на наши и ваши? Не, мене не може никој да ме подели со колегите од Фелата, секој има право на свој став. Знам еден куп од моите колеги кои што размишљаат односно ова што претходно го говорев, спротивно од мене, меѓутоа тоа не значи дека ние сега треба да земеме и да се мрзиме. Него идемо дале, треба да се соработува, треба да се работи, секој со тек на време ќе, знаеш, цехот на крај се става црта, на нероден петко не се крои капа, така да не може да не делат на наши и ваши. Тоа е без везе. Знаеш, ја само еден податок ќе ти кажам дека колку год да бев бойкотиран ти 11 години, јас највише свирев колку цела естрада заедно. Имав 5, 6, 7 свирки у неделата. После тој интензитет опадна на 3 до 4. Како проаѓаше време, све мање и мање, али длабоко сум уведен дека тоа не беше ниту моја вина, ниту вина на моите колеги, туку беше целиот систем така поставен да све почна да тони и да пропаѓа. И сега сме тука кај што сме, работиме, пробуваме нешто да се скобелјаме, да смениме на подобро, али сигурно дека не може ниту да ме скараат, ниту да ме делат. Ја може да спорам со мои колеги на X теми да разговараме. Не мора да се сложам со нив. На крајот на криштата, кај би ни бил крајот да го почнем сите исто да мислиме. Да те прашам за твојот став за музичката сцена на Македонија. Катастрофа, нема музичка сцена, нема продажба на CD. Тоа и онака е више замрена работа на глобално ниво. Се имат други системи како музиката доаѓа до публиката, до слушателите, меѓутоа знаеш како, треба да се инвестираат големи пари у Македонија нема. Јас направив еден, ја би го нарекол, мој компромис со музиката, да се бавам со музика, да не мора да работам негде као конобар у кафана, што апсолутно не е. Тоа е честна работа исто. Се заработува, се храни фамилија, ја не сум баш спретен со ајнцерот, знаеш. Вместо да работам као конобар, решив да се бавам со музика на начин кој што е помалку неизводлив надвор од Македонија, да се бавиш со пола тезга, пола авторски. И сега ја не знам каде сум, некаде сум на пола, затоа што свирам доста од мојот авторски материјал и свирам доста кавери, значи музика од други изведувачи и сега тука сме негде на пола, али
Тоа го направи свесно за да останам во музиката, не за тоа што сакав да станам тезгар и не ми е срам да кажам дека сум тезгар, затоа што на крајот на криштата моите клинци ги им обезбедувам за живот на еден сосема честен начин. Токму тоа сакав сега да те прашам, татко си на 2 сина. Што ќе им кажеш ако решат да тргнат по твоите стапки? Така вика мајка им. Да, така е. Што ќе им кажеш ако решат да тргнат по твоите стапки? Покажуваат ли сега афинитети кон музиката? Ништо друго за мене не е, како се вика тоа, не е релевантно, не е легитимно. Сем да родителот го следи талентот на собствените деца и да ги биде добар ветар во грб. Знаеш, да ги стимулира да го работат она за што се родени, створени, имаат некаков талент и да соодветствува со нивниот карактер, со нивниот израз као луѓе. Се не може да барам од моите деца да тргаат по мои стапки, ако едниот сака да биде фудбалер, а другиот сака да биде адвокат. Ако они го одберат тоа, ја имаат мојата поддршка. Не патам од комплексот дека ако сум ја лекар, дека и моето дете треба да биде лекар, затоа што таму има кеш, животот е среден и обезбеден и онда му умре пациент на стол еден. А ако сака да се бават со музика, имам доста да им кажувам. А ако сака да се бават со некоја друга дејност или имаат можеби некаков талент за нешто друго, онда ќе најдеме начин да имаат помош од мене како од родител. И ништо повеќе. Едно традиционално прашање ќе ти поставам, каков татко е Бени? Што ги советува своите деца? Не знам, ја се трудам да ги научам да бидат честни, да бидат добри луѓе, да не мразат, да бидат дружелюбиви, да кажат извини, добар ден, повелете, да држат врата на повозрастни луѓе, ако се они мали уште. Али сето она што мене татко ми учил, и сум заклучил дека тоа е единствената вистина и не постои друга. Јас како и се рекута, инсистирам да они бидат добри и честни луѓе, а што понатака они ќе одберат самите и какви ќе бидат, јас можам до одредена старосна граница. После тоа, знаеш, кој ќе напунат 18 години, гледаме дека светот се движи во една чудна насока и не можам да предвидам. Јас ќе дадам максимум као родител да бидам добар и мислам дека сега сум добар. На моменти знам да вриснам, знам да бидам нервозен. Веројатно тоа сме сите така. Тоа е резултат на времето во кое живееме, некогаш не успеам да се исконтролирам, али генерално нема семејно насилство, има многу љубов. Се трудам да видам што повеќе со нив, да им дадам што повеќе љубов за да знаат дека имаат татко и дека имале татко еден ден кој ќе заминал тука кога год да ја, не знам, инженерот горе, какви планови. Ти благодарам што беше гостин во студиото и што ја прифати поканата. Благодарам за поканата. Вам, драги мои, ви посакувам пријатен ден и ви препорачувам да ја преслушате новата песна на Бени и да го послушате неговиот совет.